распослано под падините на Јакупица. Селото Мелница и годинава беше центар во кој се споија културата, традицијата и убавата македонска песна. Пред многобројните посетители, гости од Велес и Велешко, но и од подалечните краеви на Македонија, чии домакини по трет пат беа локалните жители, староседелците мелничани, но и повратниците од диаспората што традиционално секоја година се враќаат во родните огништа. Се одржа третата традиционална и селеничка мелничка средба, културна манифестација која има за цел да ги обедини жителите на Мелница и нивните соселани од диаспората. Манифестацијата и годинава почна со дефиле низ селските сокаци, надополнети со звуците на зурлите и тапанот. Богатата културна ризница од народни песни и ора ја пренесоа талентираните играорки од 3 културно-уметнички друштва. Како и по обичај, пред домашната публика први настапија девојките од Мелница. А по нив, со фолклорни игри се представија и членките на културно-уметничкото друштво Тодор Јанев од Чашка и културно-уметничкото здружение Карпош од Крива Паланка. Ние, кои сме далеку од Македонија, се интегриравме во тамошните општества, но срцата и душите ни се тука, во родната грудка, македонска земја, рече во свеченото обраќање Ердован Еки Етовски, председател на Сдруженијето на граѓани Макмел од Бургдорф, Швајцарија, еден од организаторите и главен иницијатор за постоењето на овој настан. Тој ги повика надлежните институции повеќе да се фокусираат на диаспората и да ги мотивираат новите генерации македонци кои живеат во западните земји со своето знаење и искуство да придонесат во развојот на Република Македонија. Немам зборови со кои можам да ја искажам возбудата за денешнава манифестација. Возбудата што нашата родна Мелница денес е центар на голем културен настан кој станува белег на еден голем престиж преку кој ние, мелничани, ја покажуваме сета љубов и приврзаност кон родниот крај, кон татковината Република Македонија. Пресреќен сум што успеавме да ја реализираме замислата ова убава манифестација да прерасне во традиционална средба на која имаме можност да се собереме од сите краеви на диаспората, да му се израдуваме уште еднаш народниот крај, да се видиме меѓу себе, ние кои живееме и работиме надвор од татковината со нашите роднини и пријатели кои живеат тука во Мелница, Чашка, Велес и пошироко. Во таа голема радост, во тој празничен изблик на среќа и возбуда, каде што мешаат емоциите и солзите, каде што се потсетуваме на минатото, на нашите предци, на нашите обичаи, кои се и наше културно и национално обележје, се чувствуваме горди што сме мелничани и македонци, луѓе со длабоки семејни корени, кои навлегуваат длабоко во оваа македонска земја. Да, ние кои сме надвор од Република Македонија, ние кои се интегриравме во тамошните општества, живееме и работиме таму, но верувајте, срцата и душите ни се тука, со родната грудка македонска земја, со родната Мелница. Често сме овде дома, меѓу нашите блиски, се трудиме да помогнеме во многу ситуации низ кои ја покажуваме нашата приврзаност кон родниот крај.
При ова сакам да укажам дека властите во нашата татковина мораат да покажат поголем интерес кон нас, кои живееме и работиме во диаспората, да ги мотивираат заинтересираните за поголемо присуство во севкупниот општествен, стопански и културен живот на Република Македонија. Во диаспората веќе израсната е третата генерација на македонци кои полека се оддалечуваат од нашиот роден крај. Тие тука повеќе се присутни како туристи, доаѓаат неколку дена и се враќаат во државите во кои живеат и работат, без да се најде интерес за нивното знаење, можности и спремност да се ангажираат и тука како фактор кој може да помогне во развојот на Република Македонија. Поддршка на ваквите културни настани обезбедува и државата преку Агенцијата за иселеништво, чиј директор Горан Ангелов ја потенцираше подготовката на новата национална стратегија за диаспора со даночни олеснувања за иселениците кои ќе одлучат да се вратат во татковината. Ова влада подготвува нова национална стратегија за диаспора, каде што ќе имаме и фискални и царински повластници за оние кои се враќаат трајно во Република Македонија. Веќе го најави премиерот, а се надевам дека за следните парламентарни избори диаспората ќе може да гласа електронски или по патна пошта, а не како што беше досега по дипломатско-консуларните представништва, а не може да го това право. Така да веќе третата или четвртата, а и првата генерација се надевам дека ќе бидат и политички, и економски, и социјални, и општествени живители на мајка Македонија. Значи, се размислува за оние кои сакат навистина трајно да се вратат во Република Македонија, во своите родни огништа, во своите родни грудки, да бидат ослободени од сите царински, даночни и слични давачки кои сега мора да ги дава. Успешна вечер, се надевам дека се гледаме следната година 2026 и ќе имаме неколку примери на повратници кои се вратиле ширум светот во своето родно место во Мелница и ширум Македонија. Мелничката иселеничка средба и годинава беше поддржана од матичната општина Чашка. Вечерва, како што забележавте, по трет пат се организираат мелничките средби, навистина од година во година добиваат на се помасовност и тоа навистина ни дава еден мотив плюс да се продолжат и во иднина овие мелнички средби, кои што јас сум убеден дека ќе бидат и генерално традиција овие мелнички средби. Општина Чашка може да се пофали со богата диаспора, затоа што од општина Чашка, еве како показател ќе земам дека имаме преку 40.000 врановчани и мелничани кои што живеат во Република Турција, не ги има многу во Германија, во Швајцарија ги има највеќе. Оваа идеја како што знаете, потекна од Македонското здружение Макмел од Швајцарија, заедно со нивниот председател Ердован Етовски, и оваа идеја беше нивна животна желба, кај што ќе можат иселениците една вечер да се видат, да се сретнат, да промуабетат, се со една цел тука во родното место во село Мелница. Веселбата кулминираше со концертниот настап на неприкосновената фолк дива Сузана Гавазова, придружена од Цаки и Кисми бенд. Сега да наздравите, љубов голема, за вечна да и биде среќата на Македонија. Љубов голема, и не голема. Културната манифестација Иселенички мелнички средби, која преминува во традиционална, годинава имаше најголема посетеност во споредба со претходните 2 години. Зад настанот и овој пат несебично застанаа македонското друштво Макмел од Бургдорф, Швајцарија, заедно со друштвото Мелмел и местната заедница од селото Мелница, поддржано од општина Чашка, како и друштвото Макмел од Бон, Германија.